Македонија и Бугарија имаат одлични релации, особено во областа на одбраната. Ова уште еднаш потврдено и на денешната средба меѓу министрите Ањо Ангелов и Фатмир Бесими овде во Софија. Разменети мислења за состојбите во регионот и за соработката во рамките на иницијативата на министрите за одбрана од Југоисточна Европа и секако за македонските аспирации за членство во НАТО. Бугарија ја поддржува Македонија во напорите за членство во Алијансата. Македонскиот министер Бесими за МТВ изјави дека нашето членство е во интерес на сите земји од регионот. Прилика да укажам на значењето на членството на Република Македонија во НАТО, не само за Република Македонија, за целиот регион и за самата Алијанса НАТО, за забрзаната динамика за членство во НАТО на регионот, на земјите од регионот е исклучително важно за мирот, стабилноста и просперитетот во регионот. Министерствата за одбрана на Бугарија и на Македонија го парафираа и годишниот план за соработка, отворени можности за школување на наши питомци во воените школи во Бугарија, а Македонија ги нуди услугите на полигонот Криволак како регионален тренинг центар. Двајцата министри размениле мислење и околу новиот концепт паметна одбрана, односно за рационално и ефикасно трошење на средствата. Бугарија дава безрезервна поддршка за членството на Република Македонија во НАТО. Без разлика од исходот на самитот во Чикаго, министерот за одбрана Бесими вели дека Македонија продолжува со реформите. МТВ во Софија, Милчо Велески.